вториот круг од локалните избори ја запечати победата на Фатмир Дехари како градоначалник на Кичево и Рамиз Мерко како градоначалник на Обштина Струга. Дехари собра 12.935 гласа, односно 2017 гласа повеќе од кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ. Несер Филој Медетюра Нере, Креотари Комуна Скарчовас. Зоти Јубеков, Јуве ве гјит фамилје де Јуаја, ве немрин Туај, немрин е гјит шок ве миќ ве кету ве тъ мргатас. Домлејони, фалендерој креотарин, креотарин тоа. Јовановски му честиташе на Дехари и рече дека треба да ја врати до сегашната пракса. Мислам дека граѓаните покажаа кој е победник. Од друга страна, мене ми е жал што немам авиони. Така да, тоа се случи што се случи. И му честитам победа на актуелниот градоначалник и посакувам до сегашната пракса да ја претвори во работа. Значи, она што го ветува да го оствари. Подсетуваме дека во Кичево дојде околу 2500 печалбари за да гласаат. Во Струга победи Рамиз Мерко од ДУИ со 13.764 гласа, против кандидатот на Алијанса Алтернатива, Идрис Трефи, кој освои 11.711 гласа. Криве кој ще бъд мира пър, жвелим економик, жвелим туризми, жвелим тъ пролетариз, не, а то облигиме, че и кеме си комун, регулиме на инфраструктурас, такето и тапишем само тепер, такет канализим секундар, дричим ругор. Истрефиот како ги изгуби изборите, на Фейсбук напиша. Не успеавме, против власта се боревме со цела енергија што ја имавме, но како што се чини не е доволно за да се освои Струга, животот продолжува.